Со сосема новиот Фиат 500 италијанците конечно вистински зачекорија во електрификацијата. Вечно популарниот градски модел во ова свое препородено издание ќе се движи само на струја, нема повеќе да има ниту бензински, ниту дизел мотори. Располага со 118 коњски сили и литиум-јонски батерии од 42 киловат часа, кои ќе му обезбедат автономија од 320 километри. Опремен е со брз полнач кој за 5 минути ќе ги наполни батериите со доволно струја за поминување 50 километри. Погледот на бројките го привлекуваат максималната брзина од 150 километри на час и забрзувањето до 100 километри на час за 9 секунди. Поставен е на нова платформа, подолга и поширока. Визуелно го следи времето во кое живееме, задржувајќи ја препознатливоста на линиите на оригиналниот Фиат 500. Лед светлата му се доста интересно решени, а се забележува и отсуството на логото на марката. Место него напред стои натписот 500, а назад Фиат. Модерен е и погледот во внатрешноста, во која повторно владее духот на минатото. Ќе се нуди и во кабриолет верзија, а на возачот на располагање му стојат три начини на возење. Првиот е нормален, онаков како го познаваме. Во вториот може да се вози со една педала, а третиот е штедлив и се користи кога батериите се при крај. Ќе почекаме малку за сите детали за овој модел, меѓу кои и цената. Засега е позната само онаа на иницијалната Ла Прима серија, ограничена на 500 примероци, кои веќе може да се нарачаат по 37.900 евра секој. Фиат очекува годишно да продава по 80.000 примероци од новиот 500. Тој на почетокот ќе се нуди само во Европа, а подоцна и во Бразил, додека извозот во Соединетите Американски Држави ќе зависи од побарувачката. Ќе се произведува во Италија, а досегашниот модел кој доаѓа од Полска ќе остане во понуда уште неколку години.